Добрые гости, ты чудо-я. Я живу... Знам. Не си арен, нели? И не ти е срам се истото да ми го кажуваш, не сум арен. Ай, измисли нешто друго. Ай, измисли, не си арен. Знам дека не си арен. Ама не си арен во умот, домакине. И тоа е болест, мри? Болест е болест. Тешка болест, се вика мрза. И зошто ми измислуваш, не сум арен? Те викав да дојдеш со мене, не те викав. Треба да одам да работам тој. Тебе не ти иде умот, ама мене ми дојде умот. И затоа ќе си одам и ќе си работам. Таква ми била среќата. Ќе си работам и тебе ќе те ранам. Жена маж да рани. Е, рани да не би те фатиле. Ами ти гледаш ли каков зубом се прави во селоно? Ај дуклук, мре, ај дуклук. Ами, коковчево ја... Ами, дете од мајка ќе украдат, мре. А, е, коковчево ќе ми го украдат. Кученцето, ли козата, мора некој да ги варди. Кажи, на која бабча ќе поедеш да дојдам да ти поможам, мако? А мислам, мако ми биде поарно. Ке дошол да ми поможи. Да си одиш ти во меаната. Може ке најдеш тамо некој вреден, како тебе, работлив. Леле, што муабет ке направите? Ма ке се изморите од муабетење. Ај, ај. Чекај, мари, чекај. Чекај! Не, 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 не! Арно, арно. Арно рече да поедам во мјаната. Само прво да се одморам од спијењето, па после да поедам. Ама и во мјаната, шо ќе правам сега да е празник, ќе направиш муабет со некој, лав ќе чиниш, вака, денес. Поработа се луѓето. Абе, да појдам во мјаната, па јас со мјанджијата можам муабет да си направам. Така ќе направам. Добро утро, Дане. О, добро утро, Крсте. Како? Да, убо. Е, баку на копање. А, убо. А Илија да биде не рокова. Хала, хала. Ќе биде, а? Ќе биде, и ти бери ќе да видиш. Ајде. Оре, ајде. Сега нешто, се ови го нема. А бе, го не нема. Го нема, ма ќе дојде, кај, да, ќе дојде. Денес така малку е подзабаен. Ајде. Добро утро, Меѓи. О, добро утро. Стекиница де поработа? Наполе, тоа. Убо. Ама, гледам ова, масиве празни денеска. Ти го нема чолите утро, а? Абе го нема, ама кај, дај, ќе дојде. Ќе дојде, ќе дојде. Под задости малку денес, ама ќе дојде. Се има улежано, со кучињата и мачињата. Ја велам дека е магарен ке псои се, е ларно работа. Абе, ќе дојде. Сака животинчина тој бе, а? Сака, сака. Ама и ракичката си ја сака, а? Ама има под задремано, дремката поарна му се видо. Ајде, ајде. Нека е здрав и жив само, ајде. Ајде, идија нека Ива. Ајде, ајде, идија нека Ива. Ооо, Кириле, шо преш море? Ајде, ќе ме заметеш и мене. Де, абе мора. Ајде, ајде, ајде.
sedi ve sedi, sedi, sedi. Ešo, ja sprokaj, Čoli. Čoli, a me dines nešto mi po zadostim. Če dojde, samo kaj, daj, če dojde. Da ne, ne, Arno, ja sprokšefte da pravamo. Ako vi ti imaš lesna noga, pa ti što si čine. Ej, aj, kako nekaj živo. Ajde, ajde, če se napiješ nešto? Rakipče? Da, bilo. Ajde, ajde, jedno bilo. Bilo, bilo. Ide odmah. Misli, ovo se dođe dok ne odmah spadne. E, tako, evo i mezence će dobiješ. Aha. To odmah. Dobro, da. Dobro, da, kasi. Stasa. Stasa, Stasa. Trane, što po zadosti vaka DNSB, majka. A? Čuli? Što po zadosti? Ženata, ženata me. Me po zadosti, ženata. Ubavo si rekov. Aj, prvo, kako što bi nedospan da se odmoram, kola pati da mi bambori. Ajde, da, ajde, iti. Pati ova, pati, ona stani, što si gleda? Ajde, ti, iti, iti, pretarivaš. Pretar se prepravaš bolem, be. A ta to ako znaje. Evo, da, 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 isto to mi go reče. Isto to mi go reče. Čuli, ti se... Si ja grešio rabotata, mnogo si ja grešio rabotata. Pa I ta isto to mi govore. Gledaš neka, ete, gledaš neka. A me mnogo si grešio, be, šo ti treba da se prepravaš, be, šo ti treba. Koga, koga cijelo selo znaje, bre, deka ta te rani, majka. I ti pre te... Tuku, ne stavaj se naduša, be. Aj, sedni, sedni, sakaš neke Rakivče. Mi... Dobro, ciren se, Rakivče. Aj, piperče će ti donesem. Ajde, nema gajde. Nema gajde. Ajde. Ajde. Žolta ugaza. Ajde, prodajljom te, more. Daj še tri čaši. Što pravite, ve? A? Už je tri čaši činami, treba? Čebi, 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 čebi. Kje čestiš po jedna? Deneš ja čestim. Pazija Trnovca, vajle ti strigo. Ne, gopav, tutu do... Ajde. E, gore mi ovi. Svarno subo neka je, terajte. Ako pomaku, čekaj. O, mašo. Ovaka, ako neki to... Tebe toku naum ništa da ne stojiš, gledamo se. A me okapavo siromaštija, ne ti teknu jedna, jedna motika da zemeš nešto da poravotiš. Ajde. Pa site te znat, bre, site, ne zađavete vikat Čoli skapanijot. Tako me vikat, tako me vikat. Ubo je tako da te vikat. Ja ubo, nije ubo, kako može ubo, da znaš da ma ne možem da najdem, bre, trajane jasne koja rabota, tako da bide lezecka, vaka su lezecka. Tako, tako. Rabota bez rabota, sakaš, tako? E, to ne, to, za to si roden. Oh, rabota. Kaj ima takva rabota, bre? Takva rabota da najdem, takva baram jaz. Tuku, znaš, bede, kam može ti svršam rabota? Tuk mu takva rabota da ti najdem. Rabota bez rabota. Sega mi tekna. Aj, trajane, ne igraj drnum kad se omene takva rabota. Uvaj mi koga ti kažu, more, ovo sigurno je, sigurno, slučaj. Što? Včera. Drndupka igraš. Ne ve kakva drndupka. Aj, tako drndupci, ne ve drndupci. Ne, uvaj mi, slučaj me. Sakam da ti pomognem. Kaži da ti. Da nije su rabota. Ne ve kakva rabota, pa ti. Od ova pubo nema, da znaje. Vodeničar od pomina včera. Uvijek da stavljujem takav, da slušam da gaš. Vodeničar od pomina včera i mi veli... A bre, trajne, da nimaš nekoj čovjek, bre, da dojde da mi ja čuva noće vodenicava. Noće? Noće, možda da misliš, znači... Uvijek aš nema. Da, imam, bre, da nemam gajle. Slušaj, nogumina se javile da rabotat noće da mu ja čuva vodenicava. Ama... Šo? Jeden den će poravotati, tko će si otidat bez borda, kaža. Te, možeš da zamisliš. Što je zbori? Bez borda, kaža. Trajane, što je zbori? Da, e, da. Te izbjega. I ništo ne im falilo. Ništo, be, to je malku, kako da ti kaža me, malku mi je somnitelno to, ama, somnitelno mi je, ama, što? Važno, živi, zdravi se vraćat nazad. A, da. Živi, zdravi. A, da. Vidi, ako je nešto strašno, pa ja će me fatam fidelija, ako će me dunam. Abe, vidim. Abe, za to, ko me lava teraj, nema gajle tuku. Ić da ne bereš gajle. Ne, ništo strašno. Ne, ne. Dobro, bez. Tuku, ti gledaj samo na večer da si takav. Da,
Da ti rabota mnoće, da. Ti rabota, sigo. Trane, alal da ti je zove. A to je vodeničar od kade, mislim kade je vodeničar. Ale, svega, svega će ti dam jedno pusluće jazda sve i će mu go dadeš na vodeničaru, ti ne beri gajle. Ne beri gajle. Jas, sve će ti napišem, znači, pazi. Da. Čoli odovde će fatiš pravo dolna sušica. Dolna sušica. Po jabolce. Po jabolce, će klizaš na jabolce, tako? Od tuka gore, pusta breznica. Pusta breznica. Na pepelište će se popračiš, od tamo dolu, pravo, dolno sonje. Zna bi češ, češ, kaj češ, mata. Tuka, sveta petka, levo, levo će vatiš i pravo na vodenica, tako tak nuva. Znači, ne zaboravaj, sveta petka, pepelište i levo, levo. Evo, Đorđija će pišam. Đorđija se vika? Eve ti, Đorđija. Pišano, znači da ti najde jedno perniće. Da, za pozva. Deka noćna rabota, noćna rabota. I nebe, nemoj da si me posramio sam, nemoj. Eve ti go Livčevo. Si te sramo. Ajde, ova pustučevo će go dade. Takva rabota. Moj čovjek je Đorđija, da znači. Ajde, zdravje. Ajde, stvarno, stvarno neka. Ajde, ajde. I ti ajde da vidiš, ajde. Ajde, ajde. Teraj. Ajde. Ajde. E, čuli, i ti se pati za rabota. Ovo zdravje, zdravje će ti daj, da znači. Ajde, ja zamenam. Ajde, teraj. Bravo, dolna sušica svega. Ajde. Dobar den. Zdravo. Dobar den. Zdravo. Zdravo. Ej. Ale. O, vodenica ma tvoja? Moja. Čega da te pogledam? A ti, brat, imaš? Imam. Dolu kaj reka, na sreta mene ribar. Brat ti je? Brat mi je, Pavle. Pavle, ej, mi kaže to ja. Ti što maka imaš? Ale, maka se, Đorđija vodeničaro. Ja sam, ja sam. Taka. Ja sam. Ale, slušaj. Jo, prati, ovdje se ja za rabota, kaj te mi? A ve, go znaš ovaj, traja, ni mehanđija te ima. Kako nego znam, ja, vratili smo. E, brat, Mitre ima, brat, Mitre, jo, varen, to je Mitre, brat mu. Što sam kaš? Trajan mi kaže, veli će pojiš tamo kaj vode, neće rabota. Aha. A, ja za rabota su dojdem da ti kažem. Kako da ima, ima. Ima rabota. Ima rabota. Ama saglam rabota varam, jas kako za mene, taka, znači... I treba čovjek da mi ja vardi vodenicama. Takva rabota baram, kaži samo ti koga da počnem, mislim. Ako sakaš, možeš odmah da počneš sa rabota. Odmah. A zaparim šo, do... Nič gajle da nema, će ja naredim na rabota ta, lesna rabota zapari, ajde. Bidva. E, tako, znači ja poaren čuvar od mene ti ne možeš da najdeš. Ja se ako će mu je legnam, i sa bajleke se razbudam. Ajde, eme svega, ostani ti, ostani mi su zdravije. A utre, ako daje gospod utre, će se vidim. Ajde. Ajde, odi si su zdravije. Ajde, tako, ajde. Znači se ja navijam. Šitaš vaka ovdje srede noć, a? Ti. Ili si nekoje budo ličište, ili si nekoj golemi junak. Site do sega što me vidla, fit videli je Fatija. Ne, velika mi je strah. Strah mi je, a bi ja... Nemoj da se pomrnam, ama koga te gledam vaka i ti otiličiš na čovek,
Simeon, haj, ave, sakam da te prašam nešto. Ave, što varaš ti vaka sreda noć ovde u Vodenica, a? Ve, da nisi ti nekoj kradec, a? Što sakaš ovde? Što? Sakam da mi je napolniš lulava so tutun. Da ispijam jedan tutun narad sa tebe. Samo to ga sakam kardaša tebe. Luleto, luleto, da. Eves ja će go napolnom luleto, kako nemalo da go napolnom. Jas gakite gi napolnem. Ostra, ta luleto nema da go napolnom. Sega i kad će go zapolnom luleto. Ha? Spolaj ti kardaš. Bujrum, bujrum je sveta. Spolaj ti kardaš, za kefuša mi go naprej. Mnogu sakam kardaš da pijem tutun so nekogo. Ne može sam čovjek kardaš. Spolaj ti kardaš za kefu. A sakam i da te prašam nešto. Od kade dođaš? Ja vaš, ništo jas ne rekov. Ni od kada je dojedjen, ni koj sum, ni za kada odam. Kardaš, ako bideš tuka i utre večer, zovej sebab što mi go napravi, što mi go napolni lulevo, kje ti dadam 5 liri, kardaš. Kako neke sam bil tuka? Kako neke sam bil tuka? Ke bidam, ako mi dala žvaka sjekova večer proda petolirka, će bidam. Ha. A što ti velik mod kardaš? Zova treba nekomu da kažeš ili ne, a? Da kažem. Ali što ima da kažem? Mi, ja sam ovde sam, nikoj nema so mene. A vidi mene... Ne da mi vikat čuli skapaniot, mrzljiviot, ne mi vikat čuli budaliot, tada kažu. Tako te sakam, kardaš, tako te sakam. Zato ako bideš tuka i utre večer, kje dobiješ ušte 5 liri, kardaš. Aj. Ali, ova vistina bilo? Не било су. И ти зошто бегале сите? Ке го видат и вид виделија ќе фатат. Да бе, па јас кога го видов со чалмата кој ми се појави, јас да се земам ова петолирка вај и да си... Не, не, не. Не бе, зошто да си водам? Кога можам и утре да си семам уште една петолирка, така рече. И утре пак сака да запали еден тутун, едно луле со мене. Најавно ќе биде јас да си легнам, да си, да, да си поспијам, да си се одморам малку. А утре ќе видам што ќе правам. Пријателе! Пријателе! Не, не, не! А не се разпуди се, море! Тука си бил, а? Шовка, чекай, полека, ма да те прашам. А ви се си мислев дека нема да те најдам тука. Кажи, шо надвор, бе? Абе, пријателе, до сега лежев внатре, па реко, ајде излезам надвор, знаеш, да се одморам малку. Кажи ми се како промина, имаше нешто страшно? Не, а е, страшно. Да бе, да имаше нешто страшно, зар ке седев и јас ќе му јас думанев до сега. Не, бе, немаше страшно, многу убаво да ти кажам, си лежев така. Убаво, убаво, пријателе. Убаво си оспав. Убаво си оспав, да ти кажам право,
Mnogo uva работа ovamo. Ale prijatelje, da. Sam legnal od snošti, oko nemam otvoreno doseg. Pa ne, ja bi imao ova работа ovaka, be, prijatelje. A mi jas ne te zedom za to, be. Zašto? A mi ako si taka tvrd na sunut, kako će mi ja vardiš vodenicama? A mi samo ovan nek, prijatelje, čunki bef od pat dojden, zato, inače, od utre, slušaj, samo noće će spijem, a denje oko nema da otvore. A tak, dobro, ajde, taka bi duva, aj se, vaske se, tata za работа. Aha. Iako sakaš, možda mi pomogneš. Da. Ako ne, leži odmori se. Bidova, ja će te gledam kako... Slušaj, da te pražam nešto, be. A be ovdje nikoja, Nijana je takva, ravo, imali? Pa što ne pojdeš kaj Mitrata? A be, kaj Mitrata, da ti kažem, mnogo ubao. Ubao tamo, svijekoj den lav muabec si pravim, nego mi odim muabec. Pa što... Ome, daleko, be, daleko, be, koji će... Ima, biti? Ima, srece, lokajnas ima, aha, ima mnogo bameana. Ima, manđeta, arela, muabet pravi. Mnogo muabet će, ako pravi. A, da, da, do. Sa, ti kažem kada? A, každe. Evo. Znači, će trniš od kašu dojde. Porekat, će se kažiš uvore. E, ti za kaj mene skrš na levo. I sad će skršniš desno i će se spuštiš po dolu. Selo, će vlezi sred selo, će vidiš kafenata. Dobro jutro, čulejce. Dobro jutro, te. Što mislite, doneš se na vam? Ne donese mislata počuli. Pa me gledam, pađi vreme pominam, a njegov kako što gledam go nema. Go nema, go nema. Go nema, ušte go nema. Znaš što? Što? Ti si prvi od što dojde da praša za čovjek. Ave se ga, idi. Od koga je otidene? Hej, ima 3-4 nedelji veke, niko ušte nema prašeno. Nemaš so kogo muave da si praviš na utro. Luge to porabota, a? A kaj, tako je. Vidi, to što veliš tuku i mislava da ne gonosam na duša, ete, to mi je. To i sekako ti ima kažuvano deka site begat od tam. I koji znaje zašto begat, a? To. Koji znaje zašto? Može i nego nešto go snašlo, ne daj Bože. Ne daj Bože. Ама не верувам. Не. Ако имаше нешто лошо, то ке се чуеше надалеку лошо, то бргу се слуша, бргу доаѓа. Не. Ја си мислам дека нему му се погодило седењето. Уба работа се му нашол. Му се погодило седењето, затоа не иде. И тоа може да биде. Ќе дојде. Оти тој знае и од седење да се измори. Добро, ајде, јас чудам да отворам меаната. Ајде, со здравје, ајде. Па, пријателе, еве помина 30 дена како се дружиме. Мислам, доста беше. Ќе треба да појдам кај домакинката да ѝ дадам некоја пара. Нема да ми верува за ова што е кој ќе ѝ кажам. Оди, пријателе. Само брго да ми се вратиш. Не ми се седи кардаш сам. Сам човек ти реков еднаш за никаде. Секој што ќе ме видеше досега, фит видели ја фаќаш. Веќе бегат, како нема да бегат, и мене ми биде видели ја да фатам колко ќе те видам. Абе, устата ми се врзува, нозете ми се врзува, рацете не знам што да правам. Ете, луглето ти го полно. И за ова, сполајте. Бого ти не сакаш да ми кажеш што бараш овде секоја ноќ, а? Јо, кардаш, уште првиот пат ти кажав за тоа да не ме прашуваш. Ако сакаш, за секоје полнење на лулава по една петолирка. Јок, повеќе не прашувај. Види, убај пари, арни пари ми даде. Еве, шо е право, право е секоја ноќ. Сеја, и тие воденичаро шо ми ги даје, и тие уште пубај се направија. Јас мислам оти арно ке биде утре додам
Нешто да си купам, да си пазарувам, да видам дали лириве се арни. Што? Да не мислиш дека лажовни пари сум ти дал? Не, некој ама овие нашиве, знаеш какви се овие нашиве трговци, се многу прости. Кардаш, мене ми е време да си одам. А ти, што побргу да ми се вратиш? О, најбаргу што можам. Чули, реши да поидиш до дома? Е, па си, поиди, да не до ти. Да ми се вратиш, оти многу ми требаш. Ај сега да ти ги дам парите, шо ги зарадам. Чекај, морам да ти ги дам. Ова, ако ќе се вратиш, ќе се предоговори, може и поиќе пари да ти... А немој така, ти ме знаеш како сум јас, може ќе ме примази да се вратам и... А вака, за парите се тики ќе се вратам. Добре, како ќе речеш парите се, тука ќе те чека, ќе те чека. Сега, сега да појдам јас, ево ти ме чека долг пат. Хајде, хајде, со здравје и многу да ми ги поздравиш твоите дома. А, ти ги поздрави твоите. Хајде. Павле, брат, ти го виде. Хајде. Хајде. Кажеш, од каде ти се овие пари? Ја, од каде ми се овие пари? Не е за кажување. Не? Не е за кажување. Само да знаеш, оти овие не се лоши и крадени пари, не. Овие се, мислам, или не дай Боже пак, да се отепал некој за них. Не, не. Господ да ме чува от таква работа, такво нешто не јам направил. Велиш, не се лоши, а? Не. И не се колнати? Не се колнати. Ама, како си зафатил да трошиш, да купуваш, да расврлаш? Не знам колку ќе има од тие пари, не знам колку се, ама вака не оди домакини. Нели е поубаво ти мене да ми ги дадеш тие што останале? Јас да ги чувам. Знаеш дека сум домакинка, бери куќа. Не ти давам, море. Не ти давам. А и немам што да ти дадам. Сите пари ги дадов за капар. Капари са в куќа. Полека. Ги дадов сите пари за капар. Не ми остана ништо. Си капари са у куќа. Нека ќе чуат комшиите. Куќа капари са. И затоа ти велам, оти немам повеќе пари за давање. И да, не бери гајле, ќе заработам, мори. Е, ќе заработам. Колку време има како сум дојден? Па има 3-4 недели, не знам. 3-4 недели. Е. Добро. Еве, ќе се вратам. Чудам, ќе заработам. Не мери гајде, ајде, ај се ја оди таму, приготви ме. Клај некој работи во торбата и да одам, да врвам. Леле, не ми се верки, ќе одам веднаш, веднаш, се, вака, ќе ти... Ајде. Ти подготвам се веднаш да одиш, сите пари ги дам, не ми се верува, леле, ни кафето не ми се пи. Се ќе ти подготвам веднаш да си одиш, веднаш.
Се врати, а? Се врати. Абе, некој да ми кажуваше дека се вратиш, немаше да му поверувам. Абе, не вери, Гајле. Јас ми малку може да позавам, ама си стојам на зборот. Јас сум човек што си стои на зборот. Може да... Ти кажам право, прво време си мислев, нема да се вратиш. А после си помислив, море, ке се врати кога запали, бе. Ама после си помислив, па не, че ја бате ли работава и за да избега. Не, бе, пријатели, бе. Не, оти да избегам, јас кој не избегам првата, не. Шо има се ја да бегам, разбираш? И друго ти кажа. Ако се подзабавиш уште малку, јас планирав да дојдам кај тебе дома, ти ги донесам парите. А, така бе. Абе, пријателе, иди да не береш га. Не, не треба. Слушай се, ти се ја да си појдеш дома. А. Да си легнеш, да си поспиеш малку на ра. Арно велеш. А јас ќе останам тука сега, јас ќе вардам. Јатре, ќе вардам кој на лева страна ќе го вардам. Увие врите, ако сакаш фикни ги, јатре. Ајде, ќе се видим утре. Ајде. Ова работа не е за мене, јас. Да ти влезам поарно да вардам натре. Нема. Полнок има поминато. Каде е месечината? Поминало полнок? А него го нема. На полнок идеше. Како шо е редот за такви како него? Бодја! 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 Бодја, кај си? Ути вака ми правиш, а? Бодја! Секој пат на полно кидеше, кај си сега? А? Бодја! Имам куча капарисано, треба да ја доплатам, е! Ođа! Ама оти вака ми правиш, кај си ме, а? Многу време те чекав, Кардаш, а те немаше. Виз досади, Кардаш. Како? А си најдов друга воденица. Ами оти вака ми правиш, а? Си нашла друга воденица, па таков не беше договорот, а? Шо да правам сега јас? Шо да правам? Абе, оќа! Абе, оти вака ме направи, еј, кај замина, бе! Абе, говори, еј, кај си? Шо правам сега? Жената се праша, каков одговор ќе дам? Кучата треба да ја доплатам. Абе, ođе, оти вака ми направи, ođе. Верма, еј, верма во таков не треба да се има. Мора да се имам сад, верма. Јорѓа, верма, иди. Немој, јас... Знаете, шоли... Ајде фиас дека ти ќе ги помараш парите дека ќе сакаш да си одиш. Абе, не оти јас сакам, ама треба нешто да се допрашам со жената. Знаеш, абе, знаеш како да работа. И ако не ме примрзи, ќе дојдам пак. Едно ме чуди, чули. Нек никога дојде рече дека сакаш да останеш, а сега наеднаш. Току шо се чудам јас. Не си ни првиот, ни задниот што се пишманили и што се отишле. Слушай, парите. А ако решиш да се вратиш, вратава секоја што е тебе отворен. Полајте, полајте. Ја сега да си водам, ја треба. И да го поздравиш, брат ти. Да не заборави да го поздравиш. Ава, ава, ава. И ти да поздравиш дома сите.
сакаш веруваш, сакаш не веруваш, ама тоа е што ти го кажав. Ете, нити измислувам нешто, нити придодавам, тоа е... Ниту сакам да те слушам, ниту пак ти верувам. Боже, боже, 5 лири, 6 лири. Тој ми ќе ми кажа. Само едно знам. Беше и си остана чоли с капаником. Е, да ме послушаше навреме. Немаше да се ги дадеш сите пари за капар. А, капар не се враќа. И што да правам сега? Е, најпосле се сети да прашаш што да правиш. Требаше на време да се сетиш и да ме прашаш. Знаеш што? Сега ќе си се вратиш назад. Кај воденичарот. И ќе си работиш за тие парички што ти ги дава. Малку, многу, ќе работиш и знаеш што? Да ги собираш и мене да ми ги носиш. Мене да ми ги носиш, да ја платиме куќата, разбра? Ама види. Што ама? Нема ама. Нема ама. О, јас сум благодарна што најпосле се најде работа и за тебе. Да се седи, да се спие и да ти плаќаат. И да се вратиш назад. Да го правиш тоа, оти на вистина цел живот ке си останеш чоле с капаникот. Па шо? Што? Па ќе се вратам. Може тој ќе се сожали на мене и ќе дојде.